Ja sam Biljana Biljarska. Дипломирав на Музичката академија при Универзитетот Гоце Делчев во Штип и сум актуелен магистрант на катедрата по флейта. Го одбрав токму овој универзитет поради одличната студиска програма и високо квалификуваниот наставен кадар. Сега сум наставник по флейта во Средното музичко училиште во Штип и се трудам своето стекнато знаење најдобро што можам да го пренесам на своите ученици. Универзитетот Гоце Делчев е мојот вистински избор.